До крајот на неделава владата треба да донесе одлука за намалување и замрзнување на цените на овошјето и зеленчукот. За ова прашање повеќето трговци од зелен пазар не сакаат да зборуваат пред камерата на ТВ21, но велат дека конечната цена не зависи од нив, туку од снабдувачите. Дури според овој трговец, доколку се намалат цените на големо, тоа ќе значи повеќе работа за нив. Кога се однесува до нас, многу е полесно за нас да паднат цените, да ги замрзнат цените, отколку на ова дереча како сега што сме. Зашто муштериите, со овие пензии, со овие плати што ги взимат, не може да го издржат товарот на овие цени. И за нас ќе биде подобро, зашто повише ќе продадеме. Од друга страна, земјоделецот Таџедин Идризи, кој работи на кванташки пазар, во телефонски разговор ни рече дека покачувањето на цените е последица на скапиот увоз, а истакна дека замрзнувањето на цените би влијаело негативно. Për shembull lakna edhe dëpun janë shumë lirë. A prodhimet e importit, çka importojmë na pi jashtë, ato normale dirigjon çmimin ai që e ka mallin gjithmonë, që e shet, që e prodhon. Dhe më thonë nuk varet edhe pi neve, se kjo është prodhim që tjetër kush e prodhon, jo na. Në pi Turqijës, vinë pi Greqijës, pi Egjiptit, si për shembull kejpa. Цената на зелката минатата година беше 35 денари, а оваа година е 25 денари, што е за 27,5% намалување. Според оваа графика, цената на кромидот е повисока за 111% во споредба со минатата година во истиов период. Според Идризи, кој вели дека 35 години се занимава со одгледување кромид, оваа година имаат недостиг од кромид, затоа трговците мора да го увезуваат. Токму тоа е причината според него за високата цена на кромидот. Велат дека доколку владата ги замрзне цените, на трговците им остануваат две опции, или да работат со минимална заработка, или воопшто да не работат. Но од влада истакнуваат дека има голема разлика меѓу цената од снабдувачите до цената на пазар, затоа во текот на оваа недела ќе се одлучува дали ќе се интервенира.